Емануел Рембер, директор на Францускиот институт. Добро ни дојдовте во Македонија наутро. Bienvenue. Добар ден. Добар ден и се разбира до нашиот пријател и гостин Бранко Чобанов, исто така од Францускиот културен центар. Бранко, добро утро и до вас. Добро утро и благодариме. Така ви благодарам што ја прифативте поканата да бидете наши гости. Ќе започнеме пред се со вашата кариера како дипломат и тоа како дојдовте да бидете директор на Францускиот институт во Скопје. Nous allons commencer par votre carrière de diplomate et comment vous en êtes venu à être le directeur de l'Institut français de Skopje. Alors, si on fait un petit retour en arrière, j'arrive de Bruxelles où je travaillais à l'ambassade bilatérale comme conseiller presse. Ако направиме некое навраќање назад, јас доаѓам од Брисел, од билатералната амбасада, амбасадата на Франција во Белгија, каде што бев советник за медиуми и за печат. Avant ça, j'étais en poste à Tripoli, en Libye. Пред тоа бев на служба во Триполи, во Либија. Et avant ça, j'étais au Quai d'Orsay en centrale où je m'occupais de cette région d'Europe. J'étais le rédacteur Balkan, ce qui fait que j'ai eu l'occasion de me déplacer beaucoup dans la région et je suis très heureux de revenir en Macédoine aujourd'hui. Да. Претходно работев во Quai d'Orsay, значи во нашата централа, во Министерството за надворешни работи, каде што бев уредник, односно референт за целиот овој регион на Балканот. Во тој контекст имав прилика повеќе пати да патувам во овој регион и навистина сум среќен што имав прилика да се вратам тука во Македонија. Et si on remonte un peu plus en arrière, j'ai été avant ça en poste en Slovaquie, en poste en Norvège, j'ai habité en Grande-Bretagne, j'ai habité aux États-Unis. Vous voyez, un diplomate, sa vie assis sur des valises. Ако одиме уште пак наназад, јас работев претходно во Словачка, па пред тоа во Норвешка, инаку сум живеел исто така во Велика Британија и во САД исто така. И како што може да видите, еден дипломат навистина живее заедно со своите куфери или седејќи врз своите куфери. Одлично. Да им кажеме на гледачите дека можеби вашето хоби или пасија и пишувањето книги, како наоѓате време се разбира и за тоа да го промовирате и да го објавите? Nous allons peut-être découvrir aux téléspectateurs que votre passion, votre amour, c'est quand même l'écriture. Comment est-ce que vous trouvez du temps aussi pour vous consacrer à cet amour personnel? J'ai en effet un amour pour l'écriture. On peut se demander à quoi sert la littérature. C'est simple, ça sert à mieux vivre. Et j'ai ce vice de vouloir écrire 3-4 belles phrases chaque jour. En général, je travaille très tôt le matin. Да, во секој случај имам една посебна љубов кон книжевноста и на некој начин можете и сами да се запрашате, па добро, зашто служи таа љубов, таа пасија или таа лоша навика на некој начин. Во секој случај, значи, јас ја имам таа навика, поради тоа што рано станам и рано работам, ја имам таа навика секој ден да напишам по 3-4 реченици. Може ли да ни кажете зашто пишувате, што имате до сега објавено, кога сме веќе кај книгите? Puisque nous en sommes un petit peu au livre, est-ce que vous pouvez nous dire ce que vous avez, sur quoi vous écrivez et ce que vous avez publié jusqu'à maintenant? Alors, j'ai publié 3 livres. Un livre qui se passait en Norvège sur les traces d'un navigateur. C'est un livre sur le froid. Ensuite, j'ai publié un livre qui raconte mon expérience en Libye. C'est un livre sur le chaud. Et là, j'ai un livre qui sort le 18 octobre, qui est sur les traces d'un auteur belge qui s'appelle Jean-Claude Pirotte. Donc, c'est une biographie amicale. Et après le froid, le chaud, ce livre est plutôt un livre sur la pluie. Да, значи имам напишано една книга за еден морепловец кој што се однесува на, се разбира, на Норвешка и тоа е една книга која што ја напишав на тема ладното или студот. Понатаму имам напишана една втора книга врз основа на моите искуства додека бев како дипломат во Либија, во Триполи, и таа книга е малце посветена на врукината, а сега излегува мојата трета книга на 18 октомври, книга која што е посветена на белгискиот писател и автор Жан-Клод Пирот. Тоа е една пријателска биографија за тој познат писател и после, значи, почнувајќи од студот преку врукињата, напишав книга на тема дожд. Так, се надам дека после вашиот престој во Македонија ќе напишете и книга за сонцето. J'espère qu'après votre séjour en Macédoine, vous allez écrire un livre sur le soleil.
Pensant à la Macédoine, bien sûr. C'est prévu, c'est prévu. Предвидено е, да. Да, одлично. Ајде малку да позборуваме и за приоритетите во вашиот мандат. Можам слободно да кажам дека Францускиот културен центар е вистинска институција овде во Македонија. Кои се вашите приоритети во вашето, се разбира, директорување? Parlons un petit peu. Voilà. Alors, je suis arrivé exactement il y a un mois, le 11 septembre. Donc, je me laisse un petit temps d'observation, mais les priorités seront, je crois, assez claires. Travailler en direction de la jeunesse pour la culture et la langue française, travailler sur le thème de la francophonie, qui est très important. Vous savez que la Macédoine est membre à part entière du grand club de la francophonie. Et puis, j'ai l'intention de travailler sur le domaine du sport. Vous savez, le sport peut se décliner au cinéma, il peut se décliner en littérature, il peut se décliner dans le domaine du sport même, dans l'écotourisme, dans la randonnée. Vous avez ici un pays magnifique et il faut, je crois, travailler sur ce thème de l'écotourisme et du tourisme vert. Јас сум дојден во Македонија пред точно месец дена и се разбира, си давам некое време во кое што наблюдувам од се како се случува, но сепак моите приоритети во овој мандат што ми престои сепак се доста јасни. Пред се работи тоа да работиме како Француски институт во насока на младите на тема француски јазик и француска култура, односно на некој начин нели да ги приближиме. Второ, работење во насока на франкофонијата, како што знаете, секако Македонија е земја членка на франкофонијата и секако тоа е еден важен момент во нашата работа и како трет приоритет би сакал да кажам дека би сакал да работам на тема спорт. Сега, спортот е за мене особено важен, затоа што може да се деклинира или да се презентира на најразлични можни начини. Тука е спортот, тука се разбира имате спорт во книжевноста, спорт во кинематографијата, имате навистина една прекрасна земја, каде што може да правите безброј прошетки и сметам дека исто така прошетката по планини или планинарењето или екотуризмот се исто така особено важни. И би сакал токму да работам на развивање на тој така наречен екотуризам или зелен туризам. Така. Бренко, кога ги спомена директорот, ја спомена Македонија како земја на франкофонијата, би сакал да кажам и за некои активности кои што ги имате, кои што ми ја даде во овој флаер, часовите по француски јазик со 20 годишно искуство, понатаму сите оние културни патеки кои што ги имавте ова есен, започнувајќи од фестивалот на француски филм во Македонија, Битола, Тетово, Гевгелија, Штип, Струмица, Охрид, Куманово, огромен е бројот на активности кои што се случуваат во моментов кај вас. Donc, en fait, justement, grâce à la brochure sur les itinéraires culturels, Monsieur Ilia voulait justement mentionner que nous organisons beaucoup d'activités dans le cadre de la francophonie, puisque nous avons nos cours de français qui ont plus de 20 ans. Il y a aussi plein d'activités, le festival du film français qui s'est passé dans plusieurs villes, et beaucoup d'autres activités aussi. Donc, en fait, l'Institut français organise plein d'activités durant cet automne. Vous avez raison de le souligner. Il y a cet Institut français qui existe depuis 1974, qui est un centre d'enseignement des langues, qui est une médiathèque où vous pouvez emprunter des livres, des films, de la musique française. Mais nous avons aussi, à partir de cet institut, vocation à rayonner sur tout le pays. Сосема сте во право кога тоа го напоменувате. Се разбира, Францускиот институт е сместен и после од 1974 година. Тоа е председен центар каде што можете да имате часови по француски јазик, односно центар за француски јазик и за часови по француски јазик. Воедно исто така имаме и една медиатека каде што може да дојдете, да позајмите книги, да позајмите CD, да позајмите филмови, но поаѓајќи од тие две да кажеме платформи, центарот, институтот има вокација да на некој начин ја шири француската култура и јазик на целата територија на Македонија. Et nous avons pour ça, il faut le dire, deux alliances françaises, une qui est à Tetovo et une qui est à Bitola, qui sont les relais de l'Institut.
Нас во тоа ни помагаат и двете алијанси, едната е во Тетово, другата е во Битола и тие ни помагаат, се разбира, во целата таа активност. И тие се на некој начин наши релеи или наши антени во тие два града. Одлично. Споменавте дека сте еден месец овде во Македонија. Ме интересира, имавте ли можност да пробате од македонската храна, од македонското вино? Vous avez mentionné que vous êtes depuis un mois ici. Est-ce que vous avez eu l'occasion de goûter peut-être à la gastronomie macédonienne, au vin macédonien? J'adore la nourriture. Je passe beaucoup de temps en cuisine. Je cuisine pour moi, je cuisine pour mes amis. Et alors, le premier constat que j'ai fait ici, en allant faire mes courses sur le marché, c'est que les fruits et les légumes ont énormément de saveur. Да, јас многу ја обожавам храната. Обожавам сам да работам во кујна, да подготвувам јадења за мене, за моите пријатели. И првото што го констатирав одејќи по пазарите, дека тука овошето и зеленчукот имаат навистина прекрасен вкус. Et j'ai goûté des vins extraordinaires ici. Je pense au cépage Vranec que je n'avais jamais goûté. Je suis un grand amateur de vin. Le vin est pour moi le bouquet de la veille et du lendemain. Јас исто така имам пробано тука прекрасни вина. Пред се, например, мислам на некои сорти кои што никогаш тогаш до сега ги нема пробано, односно мислам конкретно на сортата Вранец и на некој начин јас сум голем љубител на вината. Виното е букетот на вечерта и на утрото. Одлично, убаво кажано. Мене ми преостанува да ви се заблагодарам што бевте дел од утринската програма на Македонската радио телевизија. Ви посакувам многу успех во работата што ве очекува во наредните години. Ке се видиме, се разбира, со следните активности на францускиот институт. Nous rencontrer pour les futures activités de l'Institut français. Merci beaucoup, Fana. Ви благодарам многу. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето.